civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Кои се вашите очекувања, прогнози за тоа? Каков остаток од предизборен, односно изборен процес ќе имаме, базирано на вашите сознанија и истражувања? Па добро, врз основа на она што го слушавме во бомбите за изборите, какви се неизбори имавме во Македонија и што се правеше. Сега со оглед на тоа што имаме техничка влагда, мислам дека во реализацијата на самиот процес организирање на избори и сето тоа ќе биде добро и од тој аспект ќе бидат вклучени тие контролни механизми од страна на техничката влада и очекувам дека од тој аспект имаме добро реализиран процес. Меѓутоа, она што се однесува на медиумскиот дел, јас не очекувам некои поголеми промени што се однесува, за разлика еве на пример од ги имавме свежини се председателските избори и свежини се медиумските кампањи за време на референдумот. Тука не очекувам некои големи промени, баш од тој аспект имајќи ги предвид какви се истата онаа борба што се случуваше на социјалните мрежи пред се нели за референдумот за време на председателските избори, мислам дека и сега ќе биде многу слично, но мислам дека тука политичките партии може да направат многу. Во најмала рака да ја канализираат политичката дебата на социјалните мрежи, односно да не се дозволат оние состојби кои што ги имавме на една многу ниска политичка толеранција, говор на омраза, кој што владееше, клевети, навреди, и мислам дека има една нова професија, се вика community manager на социјалните мрежи, кој што може секоја политичка партија да направи персонализирани профили, да поставува прашања и да добива конструктивни одговори, и мислам дека треба да покажат ниво на политичка одговорност. Јас мислам дека треба да покажат, но знам дека нема да покажат, бидејќи има многу негативен набој. Еве, ние ги гледаме и на опозицијата, изјавите какви се, со каква реторика се артикулира. Гледајќи ја таа реторика, тоа го ја навестува и целата прљавштина и не фер која што ќе се случува во предизборието. Кампањата почна уште кога се најави датумот нели за изборите, почнаа да се организираат такви митинзи по населби со огномети и така натаму. И мислам дека ние сме длабоко везени во кампања, исто така врз основа на она што го нуди пред се опозицијата, бидејќи таа е типична, нели секогаш почнува прва со кампањите во ваков контекст. Па не знам што друго да кажам, сакам да се осврлам. Вие рековте дека знаете се чувствува поразлабавена атмосфера во медиумите, нели? Па нормално дека ќе се чувствува. Претходно беа крајно инструментализирани, беа финансирани, живеева од пропаганда. Сега тој систем режиме, толку често употребувам збор, падна. Меѓутоа, може би новата влада не ги артикулира, не врши притисоци врз медиумите, меѓутоа треба многу да се работи. Ние како држава, како општество, треба да работиме на тој сегмент. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.